Зашто ме прашаш така, заштош? Па не зашто туку не како дојде до тоа, баш ме интересираше дали од видеа, дали ама еве од Кика рече дека многу имаш инспирација, да. И нешто само што си дое со тоа што самиот живот фактички ти така. Да. Добро, self-improvementот јас сега ако можам да кажам, мене ми дојде преку YouTube. Јас порано бев многу поразличен тип на човек. Зборам пред да снимам видеа. Значи ја и тие кои се запознаевме фиктивно еве тоа време, ние немаше да се поднесуваме, немаше да можеме да се дружиме, едноставно вајбот немаше тој да биде. Меѓутоа јас од текот на времето од претходни дешавки се да не раскажувам, сум бил као окей, ова не бива вака, не е добро да се чувствувам лошо, да ја пренесам таа енергија на други. Дај полека, и почнав со пишување. Дај да пишам. Ме нарекле, не знам, Мочко. Аха, ова како ме направи да се осеќам, све пишувам. Како ме направи да се осеќам? Лошо. Зошто лошо? Ми кажа така. А зошто се осеќаш лошо? Што ти имам толку сгрешено? Ти кажал, па што ако ти кажал? И тука полека ми изгледаше тоа така многу малце, еве, кринџ ако може да се изразам, англицизам. Ама полека така бев као, аха. Знаеш, работите ги гледам една по друга и гледам од каде ми доаѓа проблемот всушност. И 90% од проблемите всушност сум сватил дека доаѓаат од мене, дека јас дозволам да ми влегуваат. Гневот што јас си го правам, можеби тој ми го мотивирал, ама јас сам на себе сум си го нанел. Да. И јас сум тој што е во контрола со моите емоции. Така. Ето така накратко. Не, многу добро кажано, ова сум го разработувал исто како. Ама види, не беше као одма ми текна, нема ми требаше многу долго време. И сега не е срамота, ама знаеш како, може и никаде да не сум го дознал, па уште полош да сум. Што мислиш дека е касно нешто? Не дека е касно, туку па добро, никад не е касно, ама ете. Тоа е битна работа да се знае дека никад не е касно, затоа што има многу луѓе кои што ги познам што уште не знаат каде и како со животот до нивни многу повозрасни години, како 40, 50, 60 и они и заради тоа, знаеш, многу им е потешко на возрастните да се променат, односно да променат нешто у себе, затоа што многу години поминале со едни исти навики, им биле научени на еден начин на живот и ми е многу потешко да знаат дека помалку време им останува тоа што живееле до сега, останува помалку време. И едноставно не одбираат да не се вложат у што и да е, а колку и да вложиш као и само да ти заврши животот со вложување као die trying. Да. Е пак подобро, нели? Пак нешто ќе се промени во тебе као. Они одбираат као што биде нека биде. Да. Ако бидне добро, ако не, да сме живи и здрави. Али па од друга страна си имаме и доста возрастни луѓе во мојот живот кои што одбираат да се променат, као мајка ми многу има одбрана да се промени, као гледам онака импрувмент, мајка ми 62 години гази. Нели. У татко и на Кике исто, као топ се менјаат, например, тоа побавно е, мачно е, не име некогаш јасно на возрастните како да и зашто да треба да се сменат. Особено некам да јадам гомна за Македонија. Не. Ама знам дека саш да го прештемуваме. Не, добро се, што речеш ти, јас тога ништо не кажам. Не, ако нема врска, не. Критика. Добро, сакаш да кажеш дека поискусните, повозрастните едноставно имаат потешко име затоа што више го поминале скоро целиот живот, нели? И доаѓаат до фаза каде што стагнираат едноставно со размислувањата и потешко е. Само многу повеќе си имаат навикнато, знаеш, една навика која ќе правиш, не знам, 40 дена, 90 дена, така ја правиш нели секој ден. Да. И тоа се 90 дена ти веќе си во тоа и го правиш, така го живееш веќе животот секој ден. 90 дена ти станува навика. Така. И уште 27, 40 дена се зависи за кој како, зависи за кој навики нели не функционира исто. Али медитација ти е 90 дена. Така е, сега моментално. Јас 91-виот ден сам несвесно. Така. Затоа што одеднаш, на пример, сега сабајлето медитирам и заборавам дека медитирам, имам на телефон све запишано. Така. И после тоа вечерак си легнам и се дигнам само, дали медитирав денеска и отварам, добро е да. Сум заборавил. Значи тоа ми влегло во психа и па рачунај така живееш ти во тие 90 дена, па рачунај ти, значи да речеме карикирам 50 години да има човекот, он не знам, можда не 50 од драгање, ама 40 години сигурно живел така, на одреден начин и сега му доаѓа некој копили му вика, ама не треба вака, треба онака, дека треба или не треба, ама едноставно кога од помал ќе чујат совет,
многумина знаат да бидат доста егоистични, као сега ти мене што Ти ќе ќе ми кажеш. бе, ти види колка си Да, мал така. помал од мене. И јас, за мене тоа било совршен лош пример у светот, како јас да не се понашам со помладите.